На денешната владина пресконференција беше информирано дека вакцинацијата во државата ќе се спроведува во три фази, во кои се опфатени различни категории граѓани. Фазите ќе бидат во согласност со првичните количини на достапни вакцини и различните приоритетни групи за вакцинација. Три главни групи се приоритетни со цел да се обезбеди функционирање на здравствениот систем. На вчерашната седница донесе програмата за економски реформи 2021-2023 година, која до крајот на ова недела ќе биде доставена до Европската комисија. Подготвивме план за реализација на сет на структурни реформи со однапред определени чекори кои треба да потикнат долгорочен и одржлив економски раст со цел да се подобри квалитетот на живот на сите граѓани. На вчерашната седница на владата се донесени и дополнителни одлуки за одобрување на средствата од буџетот на нашата земја за 2021 година во износ од 40 милиони денари на општина Доиран за решавање на проблемот со состојбата на Доиранското езеро и 40 милиони денари за општина Ресен за решавање на проблемот со состојбата на Преспанското езеро.